Офицерскиот дом во Битола, објект на културата од прва категорија, е зад мене. И самите можете да видите во каква состојба е. Локалната и централната власт пред една година најавија негова санација и реконструкција. Меѓутоа, досега не е направено ништо. Советниците од опозицијската СДСМ во Битола минатата година во два наврати побараа издвојување на пари од општинскиот буџет за санација и доведување во некаква си нормална состојба на офицерскиот дом во Битола. Меѓутоа, мнозинството од ВМРО-ДПМН тоа не го поддржа. На оваа тема денеска разговараме со советникот на СДСМ од Битола, Благој Чекотевски. За да може денеска да разговараме за состојбата, денешната, актуелната состојба на офицерски дом, треба да се вратиме пред една година. Офицерски дом пред една година беше понуден на продажба од страна на владата на Република Македонија за сума 950.000 евра. Битолската јавност се крена на нозе и таа продажба беше стопирана. Тогаш, во февруари месец, Груевски, председателот на ДПМН, даде изјава во која што кажа дека владата на Република Македонија ќе даде 2 милиони евра за почеток на санација и реконструкција на офицерски дом. Ова санација и реконструкција требаше да биде ефектуирана на крајот од 2016 година, со тоа што ќе завршише во почетокот на 2017 година. Од тоа, како што може денес да се види, нема ниту трага, ниту глас. За жал, во април месец, кристалниот лустер, кој што беше еден од обележијата на офицерски дом, падна. Под неразјаснети околности, офицерскиот дом го изгуби кристалниот лустер. Лустер кој што помина две светски војни, повеќе државни уредувања, преживеа се, но не преживеа нас. Побаравме во април месец, како дел од Советот, точка на дневен ред на кој што ние ќе разговараме за актуалната состојба на офицерски дом, да видиме кој е одговорен, какви активности можеме ние како општина да превземеме за да го санираме, да го заштитиме офицерски дом како културно наследство од прва категорија. Мнозинството ја одби. Дојде месец октомври. Во месец октомври ние имавме ребаланс на буџетот од 1 милион евра. Тоа се случува поради неодржувањето на Битфест. Или Битвест не се одржа затоа што градоначалникот Талевски беше во притвор 3 месеци и подписникот на оваа програма Бончановски беше во притвор 1 месец. Ние на крајот од септември месец, на почетокот на октомври, во ребалансот видовме дека реално имаме 1 милион евра вишок на пари во општинската каса како недостаток или како нереализација на Битвест. Дел од овие пари ги побаравме за реконструкција на офицерски и за други културни настани. Побаравме парите да се пренаменат и за реконструкција на копанки, но беа одбиени. Кое беше образложението на советниците од власта? Зошто ги одбиваат овие предлози и покрај тоа што централната, но и локалната власт најавија дека ќе се вложува во офицерскиот дом? Некогаш има образложение, некогаш и нема образложение. Нивните образложения беа кратки, ќе се префалат пари од централната власт. Со други зборови, никој од нив нема завземено интерес за реконструкција на офицерски дом. Но ние не застанавме тука. На крајот од годината, кога се изработуваат програмите, побаравме да се ставе во програмата за култура дел кој што ќе го таргетира офицерски дом. Зошто? Затоа што програмата е основен услов за да се земат пари во буџетот. ДПМН повторно гласаше против ставањето на офицерски дом како дел од програмата за култура за 2017 година. Иако не помина офицерски во програмата за култура за 2017 година, на денот кога се носеше буџетот за 2017, буџет кој што е програмиран или предвиден на 27,5 милиони евра, побаравме од околу 100 до 200 илјади евра да се пренаменат амандмански за реконструкција и санација на офицерски дом. Тоа што го имаме, барем да го заштитиме од понатамошно уништување. И тој амандман беше одбиен. Тука има образложение, дека тоа е обврска на централната власт. Во моментите кога баравме да разговараме во Советот на Општина Битола на оваа тема, идејата беше да покрениме низа на информации, да добием информација од надлежните кој е одговорен за офицерски дом.
Нашите последни информации е дека за безбедноста и за сигурноста на офицерски дом и околу офицерски дом се грижи јавното предпријатие Комуналец. Јас лично во неколку наврати имам влезено во офицерскиот дом со човек од Комуналец, кој што го имам начекано во дворот на офицерски, клучот беше во него. Ама како што денеска може да се видите, клуч има, врата нема. Никој во општина Битола не сака да разговара моментално на темата офицерски дом. Никој не сака да ни каже што се случува, која е надлежноста на институциите, кој е одговорен за офицерски дом. Едноставно сите креват раце од културно наследство од прва категорија.